верувам дека ќе има последици, верувам дека тие последици ќе ги осетат не само тие што биле во болница, туку и нивните блиски, но и сите луѓе кои поминаа низ овие рестрикции. Едноставно, времето беше, ова време многу различно од предходно и никогаш не сме го доживеале. Впрочем, ние доживеавме да видиме година-две во светот кога речи се и се изгуби грипот. Бидејќи луѓето со таа дистанца направија тој да се намали, да речеме. Значи, ке се нагласи тој момент на свесност, како една од последиците, дека нашето однесување има многу силно влијание во однос на тоа што и како ќе ни се развива здравјето. Ке станеме дополнително генерално свесни за здравјето и за важноста на здравите навики. Значи, не само за во овој дел на пренесување на заразни болести, туку грижата за здравјето ќе земе на посериозна дименсија, бидејќи одеднаш сите светла, сите рефлектори како да беа свртени кон здравјето. Во цел свет. И луѓе кои што и немаа навика да пазат толку на такви работи, како да се станаат и да се малку посветија внимание во тој правец. Мислам дека колективно ќе бидеме засегнати. Траумата не можам лично да ја зборувам од стручен аспект, но факт е дека ќе биде присутна, но и здравствените системи првпат после 100 години од претходната и нешто години од претходната пандемија ќе внимаваат и ќе бидат на штрек, така да речеме, и ќе очекуваат дали и кога во наредна прилика пак ќе се појави пандемија. Оваа пандемија е многу специјална, најмногу по бројките на заразени кои што ги произведе и по факто дека и по година и пол активна епидемија светска, се уште нема лек кој што со сигурност може да не заштити од тешка болест. Единствена шанса за излез во оваа ситуација е колективна имунизација, односно имунизација на што поголем процент од населението. Колку е поголем тој процент на луѓе кои што не се имунизирани, толку подолго пандемијата ќе трае. Затоа е важно да имаме покривање на голем процент од населението брзо, не тоа да се одвива во тек на 2 години. Бидејќи вирусот ќе си најде начин, малку и ќе се измени, да може да ги заобиколи, ако има доволно време, дури и тие кои што се имунизирани на првичната варијанта. Колективен имунитет би бил посилен ако е направен по природен пат. Е факт. Мислам што сакаат нека зборуваат, природен имунитет е научно докажано, меѓутоа скапо е. Би се платила цена сите да добиат природен имунитет. Би имало многу постковид последици, многу смртни случаи. Затоа вакцината е воведена да спасува животи, таа спасува животи. За жал, не го спречува ширењето на вирусот. Не може со вакцина, да мора да се признае, да создадеме колективен имунитет. Меѓутоа сите кои ќе бидеме вакцинирани или природно прележани, како што е да речеме нешто слично во Велика Британија, нема толку да се плашиме од инфекција. Бидејќи сите, или најголем број, ќе поминуваме лесно. Не можеме да постигнеме комплетна имунизација на цело население. И сега ни останува да имунизираме што поголем дел од населението, без да оставаме при тоа дупки, односно празнини во некакви групи од колективите, и со тоа да ги ограничиме шансите на вирусот за преминување. И суштината и најважната карактеристика, она што вакцините ги прави незаменливи во моментов, е што сите вакцини овозможуваат човек да нема тешка болест. 99% од вакцинираните луѓе нема да добијат тешка болест и соодветно на тоа нема ни да умрат. Кај невакцинираните луѓе 10% од, па може би повеќе од 10% од инфицираните, а тоа се големи бројки, зборуваме за милиони и милиони во светот заразени, 10% од нив ќе имаат тешка болест, 1-2% од нив ќе умрат. Значи, овде имаме голема веројатност за смрт кај невакцинираните, кај вакцинираните имаме скоро никаква веројатност за смрт од болеста. Најрано лицето што прележало може да се вакцинира месец дена од кога оздравил, најрано.
Меѓутоа логиката е да се вакцинира во наредните 6 или 9 месеци. Секаде во светот се признава природниот имунитет меѓу 6 месеци во Грција, најкратко, до 12 месеци во Швајцарија и Данска. Останатите се негде на 9 месеци. Кој е повеќе штити? Па, тоа секој ден го гледаме. Секој ден гледаме, ако е вакциналниот имунитет толку долготраен, како што некој кажува, одговорен, и подобар од природниот, зошто се прима во Израел на 6 месеци трета доза, зошто Бајден се вакцинираше јавно со трета доза. Инаку научните труди кажуваат 13,5 пати во Израел почесто оболуваат вакцинираните со две дози од прележаните. Прележаните инфицирани во 2020 година летото, лани ова време, се многу позаштитени од оние што се вакцинирале во Израел во јануари и февруари. Значи, вакцината штити, спасува животи, спасува хоспитализација, првите 2-3 месеци штити од пренесување на инфекција, меѓутоа, по 3 месеци, а особено по 6 месеци, делта сојот е многу послаба од природниот имунитет. Сите организми семенуваат, гоменуваат својот генетски материјал. Сега вирусот, бидејќи брзо се реплицира, во еден ден може да има многу шанси за промени. Некои од промените ќе го направат тој да не може понатаму да заразува други луѓе. Други промени ќе го направат поефикасно да заразува други луѓе. Значи, сосем нормална појава е вирусот во тек на неговата репликација и преселување од човек на човек да трпи промени. Некои од тие промени се покажуваат дека се многу ефикасни во заразување на нови индивидуи и го преплавуваат населението и стануваат доминантни во еден момент. Кога колективниот имунитет за таа одредена варијанта ќе стане, како да кажам, посилен отколку моќта на вирусот да се реплицира и да заразува нови индивидуи, тој вирус ќе биде, таа варијанта на вирусот ќе стане понеприсутна и може би ќе се појави и друга варијанта. Значи, тоа си е една борба, односно еволуција по развојот на вирусот и ние на тоа не влијаеме многу. Значи, очекувано е и сосем нормално вирусот да се менува во тек на време. Но важно е пак да не оставаме многу долго време, бидејќи конечно некоја од варијантите може да биде многу лоша и да биде поврзана со многу тешка клиничка слика, со многу лош исход. Здравствената ковид криза, која за жал трае веќе предолг период на секаде во светот, и вакцинацијата очигледно го решава најголемиот и најгорливиот проблем на здравствената COVID-19 криза, само уште повеќе покажува дека земјите кои не се снаоѓаат со вакцинацијата прават огромна штета не само во здравствениот дел и луѓето умираат, туку прават огромна штета и на бизнисот и воопшто на економското окружување. Ова е криза на работни места. Ова е криза на микрокомпании и мали компании. Ова предизвика повеќе од 40% пат или затворање на микрокомпаниите, а во светски рамки микрокомпанијата 20 работени. За тука за носење? Кај нас и многу помалку. А малите компании веќе имаат сериозен пат од 20 до 25%. Таа невработеност ќе создаде тензија каде што државите ќе треба да ја надополнуваат. Ова е повеќе социјална криза, здравствена криза и на крај криза на сиромашните. Оваа криза на сиромашните ќе предизвика сериозен уште поголем дистанца или влијание помеѓу богатите и сиромашните. Значи уште поголема дупка ќе предизвика. И оваа дупка веројатно ќе предизвика некои други текови понатаму и некои други менувања што ќе се случуваат понатаму. Страда доста овие што се средна возрастна доба, посебно ако стануваат без работа. Тоа е голем ризик фактор. Значи, тие што изгубиле работа, што живеат во неизвестност, што веќе им се сменил, како да кажам, квалитетот на живот, воопшто можноста за екзистенција, тие најмногу ќе настрадат. Психички. Оти неизвестността најмногу ја руши менталната стабилност. Ако трае долго време, ова веќе трае година и нешто.
сите не имаме моги за адаптација, така што ќе се врати човештвото назад на, на тие познати стази на функционирање. За колку време тоа, пак ќе речем, ќе не може. Колегите психолози и психијатри велат дека веројатно не очекува следна нова, мислам, кога ова ќе заврши или ќе почне да привршува, а може би веќе им се случува, не очекува таа пандемија на, ментални нарушувања. И тоа ќе биде следно нешто со што ќе се справуваат психијатрите и психолозите, што не е наивно. Кај пост-ковид, да речеме, состојбите едно, се следи едно посттравматско стресно расстройство, зависно од кој како или ја доживел или преживел таа состојба, и одредена пост-ковид симптоматологија, која што не зависи толку многу и од нели начинот на како е помината таа ковид, да речеме, болест, туку се следи една еве голема студија од Lancet, ни го кажа тоа, дека кај една третина скоро на пациентите кои што се после ковид, дека се следат одредени невролошки и психијатриски состојби. И сега, колку и нели трагично да зборуваме леле не снајде некоја си пандемија, всушност пандемијата дојде во многу и добро време да човекот се приспита на каде оди. Погледнете последните 20-тина и повеќе години. Прво е културолошката, па финансиската криза, дебаклот на светот, доаѓа здравствена. Здравствената е една од, ако не последна, тогаш е сигурно една од последните. Затоа што директно задирате во самата екзистенција на човекот. Он духовно може би одумира, сега ќе одумре и физички. По пандемијата ќе има длабоко, што да се анализира. Не многу, длабоко, што да се анализира, за да човештвото си се врати до своите основни стази, а тоа е да биде човек. Да биде човештво, повторно, не само маската од истото.